колку му штети национализмот на нашето општество и како да се бориме против него? Уф, многу му штети. Ја гледам дека национализмот во многу моменти се меша со лажниот патриотизам и кога овие две струи не се прави разлика што е патриотизам и што е национализам, тогаш е штетен, а исто така и гледам дека има политички струи кои сакаат да го држат тоа on the air за свои нивни лични интереси и користи и штети на било кое движење, на слободата на изразување, на целото општество, штети и посебно на младите и посебно во критични моменти, фудбалски натпревари и така натаму.